Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Треба да видиме што младите бараа во текот на оваа година, затоа што ние како МОВ бевме дел од една иницијатива на повеќе граѓански организации во која што се бара конкретни мерки и поддршка во конкретни области за младите. Па тука влегуваат и повеќе области, од квалитетно образование до полесно вработување, до локална и национална поддршка на младите, до поттикнување на волонтерство и слично, така што има листа на барања на кои што веќе работат младите преку различни младински граѓански организации, така што дефинитивно треба во тој дел институциите да се потрудат да ги сослушаат младите и да ги поддржат. Дефинитивно ќе гледаме многу, односно гледаме многу надеж во Законот за млади, па ќе гледаме и што ќе се оствари во тој дел. И квалитетот на образование, мислам, генерално, јас доаѓам и од организација која што работи на образование и овие политики ни се значајно, многу значајни и битни. Така што мислам дека некако овие топ три фокус точки би ги издвоила. Со тоа што и да се направи подобрување во било која од овие нешта, ќе бидеме на понапред од она во кое што сме застанале тука со кризата. И не смееме да забораваме дека кризата не само што не ги унапредуваше младите во текот на оваа година, туку многу, многу процеси уназади. И сега останува да видиме колку најмногу ќе може да извлечеме и што ќе биде приоритет за поддршка. Така што не знам. Тешко е да се одговори ова, ама да. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.